На 15 април со почеток во 20 часот во Македонската филхармонија, Зарина Првасевда ќе одржи свој солистички концерт «Промоција» на нејзиниот прв официјален студиски албум, насловен како «Ехо», кој во деновиве што следат ќе излезе под етикетата на Croatia Records. Овој концерт представува своевидно заокружување на првиот циклус, нашето виртуелно дружење изминативе 2-3 години по социјалните медиуми, со што отпочнуваме ера на заедничко физичко споделување на енергија, љубов и музика, кое на крајот на денот го заслуживме и јас и мојата публика и сите мои следбеници. Овој настан го чекам и замислувам, откако знам за себе, што говори за тоа дека е од вистински голема емотивна важност за мене и можам да кажам дека оние кои ќе бидат присутни таму, ќе посведочат на најубавиот ден во мојот живот, како и остварувањето на сонот на едно мало девојче, што никогаш не престана да сонува, дури и кога се чинеше речиси невозможно. Со голема радост и срце полно љубов и музика, ве очекувам на 15 април, вели Зарина Првасевда. 11 традиционални песни од Балканот, спакувани во нови и уникатни аранжмани, се дел од албумот на Зарина, кој е отпеан на македонски, албански, турски, српски и бугарски. Зарина Првасевда на концертот ќе биде придружувана од нејзиниот ансамбл во состав Филип Тимишковски, Ратко Даутовски, Дејан Цветковски, Драган Теодосиев, Благојче Трајковски, Тони Арслан, Пенче Кралев, Филип Михајловски, Девид Демир. Како специјални гости на концертот ќе настапат Васил Хаджманов, Александар Петров и Перија, како и други нејзини пријатели и колеги.